Дали знаете што е разликата помеѓу ова? Метеоролозите најавуваат пеколни температури во наредните денови, докторите советуваат да не се седи предолго на сонце и да се пие многу вода. И ова. Метеоролозите најавуваат пеколни температури во наредните денови, докторите советуваат да не се седи предолго на сонце и да се пие многу вода. Иако новинарот го кажува сосема истиот текст и ја споделува целосно истата информација, првото видео е вест, а второто во себе содржи реклама. Денес рекламите се насекаде околу нас, но не било секогаш така. Да научиме малку историја. Првата реклама во весник се појавила во 1704 година. Реклами на радио почнале да се пуштаат пред околу 100 години, а првата ТВ реклама е за часовници и емитувана во 1941 година. По појавата на интернетот, паметните телефони и социјалните мрежи, рекламите стана неизоставен дел од нашето обкружување, и виртуелно, и реално. И затоа денеска е доволно да ја посетите која било интернет страница, Facebook, Instagram или YouTube и да бидете затрупани со реклами. Да не се разбереме погрешно, рекламите може да бидат корисни и да ни информираат за работи кои што нас не интересираат. Но исто така може да бидат и навистина интересни и да сакаме да ги погледнеме десетици пати. Има реклами кои што сум ги гледал уште од детството, а се уште ги паметам. Но да видиме што ќе ни кажат за рекламите моите другарчи. Реклама е како видео или нешто, за да не натераат, може да купиме некој производ, да кликнеме на некој линк, да гледаме некој сајт и така натаму. Еден тип на видео склопено за се Каде што се рекламира некоја нешто. Да, за да го направат тој продукт повеќе да се продаде. Целта на рекламите е да ни представат некаков производ или услуга и со тоа да не убедат да ја купиме. Например, замисли дека играш игра на телефон и одеднаш се појавува реклама која ти вели симни ја најновата апликација и таа за 2 минути ќе ја напише твојата домашна задача. Ти ќе имаш многу повеќе слободно време за да си играш со другарчињата или да гледаш цртани филмови. На овој начин, рекламата ти кажува дека тебе ќе ти биде многу полесно и поубаво само ако ја купиш таа апликација. Важно е да знаете неколку работи за рекламите. Има реклами кои што не ја кажуваат целата вистина за она што се рекламира и со тоа може да ги измамат купувачи. Например, некоја продавница за облека рекламира попуст до 50%. Ама рекламата не кажува дека тој попуст може би се однесува на само мал дел производи, а останатите се со попуст од само 20%. Има и скриени реклами. Така ги викаме бидејќи се вметнати во некое видео или текст кој се навидум на друга тема. Веројатно сте гледале видео во кое се отпакуваат кукли или колички. Овие видеа може би ви се забавни и интересни, но треба да знаете дека на тој начин се рекламираат играчки. Или пак текст објавен на интернет кој раскажува за некој интересно езеро и во него се спомнуваат хотели, ресторани или има фотографии од нив. Да, тоа е реклама за тие хотели и ресторани. Важно е да знаете и дека апликациите од телефоните и компјутерите собираат информации за нас. И потоа врз основа на тие информации ни се појавуваат реклами за конкретни теми што нас не интересираат. Ако изгледаме некое видео за најновите патики или отвориме една реклама за патики, во наредните денови ќе ни се појавуваат повеќе реклами за патики, обувки или спортска облека. Рекламите се важни за медиумите. Фирмите што се рекламираат им плаќаат пари на телевизиите, радијата, интернет порталите, социјалните мрежи за да ги емитуваат нивните реклами. Тоа им помага на медиумите да постојат и да можат да функционираат. Но, важно е точно да знаете што е реклама, а што е вест или информација. Треба да станете супер паметни детективи за медиумски содржини, со цел да откриете дали се работи за вест или за реклама. Дали сакаат да ве информираат какво ќе биде времето надвор или пак сакаат да ве натераат да купите одреден бренд вода.